10 милиони евра тежи бескаматната кредитна линија COVID-4. Од 3 до 30 000 евра кредити без камата ќе може да земаат малите микро и средни предпријатија со рок на отплата до 42 месеци и грејс период од 12 месеци. Вице-премиерот за економски прашања Фатмир Битики вели дека кредитната линија предвидува и грантови до 15 000 евра за фирми од најпогодените сектори, туризам, угостителство, ивент индустрија, приватни здравствени установи, трговци поединци за најчи, но доколку отворат нови работни места и ги зголемат приходите, на конкурсот нема да може да се пријават фирмите кои користеле поддршка за плати за февруари и март од петиот пакет на антикризни мерки. Во очуваме постепено и стабилно подобрување на економската состојба, што се отсликува преку повеќе макроекономски индикатори. Повеќе статистички параметри кои укажуваат дека економијата оди во нагорна линија. Надлежните уверуваат економијата за здравува. Од бизнис заедницата, иако го поздравија овој пакет на антикризни мерки, велат добро би било да може да аплицираат сите компании. Со овој финансиски пакет или со оваа финансиска инекција, ќе можат да се загарантираат одржливост, како би можеле во рокот помеѓу 36 или 42 месеци да ги вратат средствата. Добро е тоа што има грејс период. Критики околу условите за аплицирање на адреса на владата упатија од најпогодениот сектор туризмот. Велат најпогодените сектори од ковид кризата на почетокот на годината воопшто и не остварувале промет. Зеле помош од државата за да се задржат веќе постоечките работни места. Со овие услови за аплицирање, голем дел од компаниите не ќе можат да добијат парче од колачот. Сите кои што беа со промет сведен на нула или падот на прометот кој што беше, еве да не е паднат од 30%, да речеме повеќе од 50%, сите аплицираа и ги добија оние средства за помош и поддршка, ќе нагласам, заради тоа што истите нели 50% до крајот на годината треба или да се вратат, или да се инвестира во самата компанија. Новата бескаматна кредитна линија е дел од шестиот пакет антикризни мерки на владата. Компаниите ќе може да аплицираат за оваа кредитна линија, почнувајќи од 15 јули.